Еден од омилените утрински ритуали на големиот број од луѓето е пиењето утринско кафе. А тоа задоволство станува уште поголемо кога имате и своја омилена шолја за кафе или ако шолјата за кафе ве потсетува и е подарена од некој што ви значи и го сакате. Утринава се наоѓаме во Гифт Шоп Каталеа, каде што имаат многу интересни, уникатни шолјички за кафе со напишана посвета. Разговарам со Ева Крстевска. Ева, како започна приказната на Каталеа? Каталеа почна првин како декорации за свадба, значи сѐ уште го работам тој дел. Потоа дуќанчето во Даме Груев, кој што веќе четврта година работи и функционира, и сега ова ни е ново дуќанче во центар од почеток на лето. Како се роди идејата да им дадете поинаков печат на шолјите за кафе и да ги пишувате тие интересни и оригинални посвети кои што всушност и ги привлекуваат луѓето да се одлучат да земат токму шолјичка за кафе оттука? Веројатно затоа што и јас сакам да пијам кафе во убава шолја и ми се роди ете таа идеја да шолјичките бидат украсени, да имаат убава порака, посебно па кога се подарени од некој кој што, нели, ви значи. Колку постои интерес за ваков тип на подароци, затоа што во Каталеа забележуваме многу подароци каде што се користи кириличното писмо со кое што се испишани тие убави пораки, колку луѓето умеат да ја препознаат вредноста на ваквите подароци, наспроти она што може да се најде како увезено од странски земји и да се купи како, ајде така да кажам, конфекциски подарок, конфекциски производ. Па да, има доста интерес. Луѓето сакаат да подарат ете нешто креативно, поспецифично, да биде единствено. И баш сум пробала ете да напишам нешто на англиски, верувајте дека многу потешко се продава отколку пораките кои што се напишани на кирилица. Освен шолјичките, исто имаме и сетчиња за подарок, за роден ден, за брак, за вселување во нов дом, кои што може да бидат исто персонализирани по желба, и ние имаме и готови кои што се спремни тука да си ги купите. Соработувам и сакам да соработувам со други ракотворци. Баш тука имам дрвени изработки, кукички, врвчиња и сукуленти со порака која што ги прави една девојка, Hello Cactus се вика нејзиниот профил на Инстаграм. Така да, и со нејзините работи, со шолјичкиве, со некој друг детал, навистина преубави поклончиња се вклопуваат. Значи, Ева, може ли да ни кажете како всушност се одвива процесот на испишување пораки на шолјите за кафе? Шолјичките за кафе се цртаат со боја и фломастери кои што се специјални за таа намена. Значи, тие се за порцелан и за стакло и се сосем безбедни кога ќе дојдат, нели, во допир со пијалоков или храна. Јас ги сушам еден ден и потоа задолжително треба да се испечат, за да бојата се фиксира и за да не се вади. Така да после тоа слободно може да се перат и во машина. Јас не препорачувам да се перат во машина, за да ви траат подолго. И за крај имаме едно убаво изненадување за нашите гледачи. Најбрзиот гледач што ќе се јави во телевизија Алфа по емитувањето на прилогов ќе добие подарок од Каталеа. Што ќе биде тоа? Да, ќе подариме една убава шолјичка испишана со „Добро утро секој утро“, името на вашата емисија. Подарокот ќе треба да го подигнат од самиот гифт шоп Каталеа, што се наоѓа на Партизански одреди број 55. Ева, благодарам. Благодарам.